моето следно прашање ќе биде дали сме нација без дискриминација. Да потсетам дека денеска е меѓународен ден за борба против хомофобијата. На оваа тема зборувам заедно со Антонио Михајлов од Субверзивен фронт. Добро дојдете. Канада. Во секое време ќе почнеме со една, да кажам, ајде ретроспектива или прашањето можеби е такво. Дали овој ден како изминатите години ќе помине без соодветна поддршка од државата, односно институциите против хомофобијата и трансфобијата во Македонија? Па, до сегашното наше искуство е такво. Немаме видлива поддршка од страна на државните органи, барем оние кои се надлежни во борбата против дискриминација, насилството, за сосвата домра, за говорот домра, за заслана на сексуална ориентација и родов идентитет, во однос на поддршка, промоција на настани на активности кои се поврзани со борбата против хомофобијата и трансфобијата. Еве, денешниот настан, кој се одржа во јавна соба, пред неколку часа беше иницииран и организиран од страна на канцелариите на Обединетите нации и на Европската унија во Македонија. Не достига државната поддршка во однос на промоцијата на вакви настани и на вакви активности. Антонио, тука може да се напомене дека се одржува настан, ако не се лажам, надвор од Скопје, да, кој се чува во голема тајност од проста причина, затоа што знаеме какви се настани се има случувано во минатото, какви се напади врз ЛГБТ центарот. Можеме ли само да наспомнеме без локација, без дополнителни информации за каков настан станува збор само? Па исто така станува збор за настан, значи за јавен собир, каде што ќе се исто така одбележи овој ден, денешен значен ден, датум од нашето движење, од движењето за ЛГБТ права и од кампањата глобална за ЛГБТ права, тоа е меѓународен ден за борба против хомофобијата, трансфобијата и бифобија. Так. На кој начин државата може да помогне со хомофобијата, односно да се избориме сите заедно против хомофобијата и трансфобијата? Најмногу во однос на таа системска поддршка во оваа борба, тоест во подобрување на законодавството, во введување на нови закони, нови одредби во постоечките закони кои ќе значат поддршка и помош во борбата против хомофобијата и трансфобијата. Така. Исто така значи и поддршка од различни институции кои имаат надлежност врз основа на во врска со потребите и проблемите на ЛГБТ лицата, како на пример поддршка од различните видови министерства, Министерство за здравство, Министерство за образование, Министерство за внатрешни работи, јавното обвинителство, Министерството за образование и наука и така натаму и така натаму. Така што на многу начини државата може да помогне доколку сака и доколку има воља да се вклучи заедно со нас, активистите за ЛГБТ права во оваа борба. Дали мислите дека луѓето знаат што е хомофобија воопшто? Дали се запознаени со тој термин, како го сваѓаат? Па искрено немаме ние такво истражување направено. Јас би очекувал дека веднаш тоа ќе го поврзат со негативните стереотипите, предрасудите поврзани, негативните мислења поврзани со ЛГБТ лицата, посебно еве со геј мажите, хомосексуалците, затоа што хомофобија ги лесно поврзува, ги асоцира луѓето на хомосексуалност. А еве последново истражување лани што беше направено во однос на јавното мислење за ЛГБТИ покажува дека 58% од општата популација во Македонија смета дека хомосексуалноста е болест и дека доколку еве нивното дете е ЛГБТИ, тоест ги имаш лесбика, ќе треба да се лечи. Така. Тоа се поразувачки резултати и овде ние, како активисти, треба да бараме одговори и можни решенија за тоа како со тие факти да се справиме, како да креираме начини и можности заедно во соработка со претежно и првенство на државните институции да направиме чекор напред. Во овој контекст, во ова политичка криза која не мачи и измачува последните година две, навистина тоа тешко од први да се замисли, па да, дури да се оствари, но ние не треба да губиме надеж и мора да сме оптимисти во овој процес. Пред да продолжиме со следните прашања, ќе погледнеме анкетата која направивме непосредно пред емисијата, да го видиме мислењето на граѓаните за тоа дали знаат што е хомофоби, дали знаат што е LGBT и кој е нивниот став околу истото.
Денес на улица Македонија ќе се обидеме да дознаеме дали некој од случајните минувачи знае што е значењето на денот 17 мај, што се прославува и каква борба се води. Исто така ќе опоставиме прашањето дали воопшто некој ќе изреагира и како ќе изреагира ако дознае дека некој од нивното семејство е дел од маргинализираните заедници во нашето општество во Македонија. Дали знаете што значи денот 17 мај? Кој е значењето на истиот? 17 мај, не може да се сефа. Се слушнали ли за маргинализирани групи, односно заедници? Не. Се слушнали ли за LGBT? Не. Како би изреагирале вие, хипотетички земено, да не го сватите пред се лично прашањето, доколку некој од вашето семејство е дел од таа маргинализирана заедница, односно тоа е заедница каде што, например, некој е маргинализиран од основна, ако, од основна хомосексуалци, хетеросексуалци, лесбијки? Оше кој ми рече за таква работа, моето семејство без мене не смее ништо да прави. Едино што откаже од мене, како родител, тогаш сака нека прави. А дур на моје презиме не дај обзир. Дали знаеш што значи денешниот ден, 17 мај? Си слушнала ли нешто дека се одбележува? Не. Дали знаеш што се маргинализирани групи? Не. И ќе да прашам, дали знаеш што е LGBT? Не. Дали знаете што значи денешниот ден, 17 мај? Не знам. Дали знаете што значат маргинализирани заедници? Па да, од прилика. Како е вашето сваќање за LGBT заедниците? Па немам некој посебно размислување за тоа. Секој нека си прави што сака да си прави. Така. Да. Им дали ли поддршка бидејќи денеска е ден за борба против хомофобијата? Па да, зашо да не? Сум за тоа. Дали знаеш кое е значењето? Ќе ве прашам само дали знаете кое е значењето на денешниот ден? 17 мај. Не знам. Дали знаете што е хомофобија? Ама многу брзам, се извинувам. Здраво, додека одмарате, може ли да ве прашам само дали знаете што значи денешниот ден? Не. Дали вие знаете што значи денешниот ден? Не знам. А дали знаете што е хомофобија? Не. А дали знаете што е LGBT? Не. Што значи денешниот ден? Дали знаеш? Што сме денес? Не. Дали знаеш што е хомофобија? Не. Дали си слушнала за LGBT заедници? Не. Не знам. Добро, дали знаете што значи хомофобија? Не знам. Не. Дали го знаете значењето на денешниот ден, 17 мај? Па и не го знам. Дали знаете што се маргинализирани заедници? Тоа знам. Така. Знаете ли дека денеска е денот против хомофобијата? Не знев. Го поддржувате ли не? Сигурно дека го поддржувам денот, да. Така. Какви се вашите сваќања за LGBT заедницата? Па либерална сум. Секој има право да се определи што сака и тоа е. Да, само нека не наметнуваат на останатите своите ставови. Само ќе те прашам што значи денешниот ден, дали знаеш? Не. Ги слушнавте мислењата на нашите испитаници од анкетата. Антонио, твој заклучок од сето ова што го видев, еве првиот одговор беше, ако не се лажам, ако не мора да се откаже од мене како родител, мора да го смени презимето, па тек тогаш нека прави што сака. Колку такви сваќања има во општеството, со колку такви сваќања се сретнал до сега, со колку еве имаш директни контакти, верувам дека и со други луѓе. Колку тие луѓе се сретнале, како вие гледате на тоа? И притоа никој не знаеше, скоро и никој не знаеше што значи хомофобија, како збор, како термин. Вака, овие резултати, тоест оваа анкета нас како активисти нам не изненади, затоа што токму овој истражување кој претходно го споменав на јавното мислење за ЛГБТ во Македонија, вели дека само 1% од општата популација знае точно кои обществени групи влегуваат во тој акроним ЛГБТИ. 90% не знаат. Второ, не е ни чудо што еве господинот прв што даде одговор, кажа нели не на мое преизиме, први би се откажал од семејството и така натаму, затоа што истото истражување покажува дека родителите не се први кои дознаваат за сексуалната ориентација или родовиот идентитет на нивните деца, тие се дури ми се чини пети на листа. Први дознаваат другарите, пријателите. Овие наоди нас не не изненадуваат, но кажуваат, даваат реална слика за тоа каде сме во односно состојбата со правата на родителите и што може да направиме. Так. Значи, многу добри прашања ти имаш поставено во тоа кое е значењето на 17 мај, која е видливоста на настаните поврзани со ЛГБТ-лицата во Македонија, кај, еве, обшата јавност. Да,
Так. И се виде. Кои беа резултатите од испитаниците? За каков тип на проблеми и притисоци до сега се обратиле граѓани од маргинализираните заедници еве до ЛГБТ центарот за поддршка? За ЛГБТ центарот за поддршка не би знаел. Немате комуникација? Не, не би, не можам да одговорам. Добро. За субверзивен фронт. До субверзивен фронт, а можам да кажам дека претежно луѓето доаѓаат да пријават случаи на дискриминација, на насилство, на домашно насилство, насилство во рамките на домот. Исто така затоа што ние нудиме услуги на бесплатна психосоцијална поддршка и помош. Така. Доаѓаат луѓе со проблеми кои се од психолошка природа и кои влијаат на менталното здравје на самите нив. Исто така доаѓаат транс лица кои имаат проблеми со промената на родот во личните документи. Исто така затоа што исто така нудиме и услуги, бесплатни услуги на правна поддршка и помош и советување. Доаѓаат и лица кои биле жртви на вознемирување и малтретирање засновано на сексуалната ценоровитет, а кои се на млада возраст или кои се припадни се младата популација. Епилогот или резултатот од тоа што нели они ги пријавуваат проблемите кај вас, кој е епилогот, се решаваат ли проблемите, која е постапката, тешко ли е, лесно ли е, имате ли поддршка од некого, од, мислам, од институциите, дали ве разбираат кога се обраќате до нив или вашите правни лица? Пака, во однос на, еве, конкретно за пријавување на случај на дискриминација, постои постапка, јасно дефинирана постапка, по страна на Комисијата за заштита од дискриминација, која е надлежна, има мандат да ги процесира ваквите случаи. И до сега Комисијата работи на случаи на дискриминација, засновена на сексуална ориентација и ров идентитет. Иако експлицитно овие основи не се вклучени, не се присутни во Законот за заштита и спречување на дискриминација. Исто така, забележително е отсутството на казнивост на злосторството од омраза, заснована на сексуална ориентација и ров идентитет, затоа што веќе неколку случаи, неколку години на кривични дела од омраза стојат во фиоките на обвинителството, на полицијата и нема никаков исход. Така. Следното прашање ќе звучи вака, морам да го прочитам за да биде многу јасно. Дали ако некој од владачките или опозицијските партии излезе јавно и се аутира под наводници стаено, тоа би бил сигнал за охрабрување да го сторат тоа и останатите граѓани во земја? Тоа е хипотетичка ситуација, јас не би знал лично што ова... Мислење. Да, но можам да го споделам наодот од ова истражување што претходно споменав, на јавното мислење за ЛГБТ спроведено лани во 2015 година, каде што доколку една политичка партија подеднакво добро ги застапува правата и проблемите на ЛГБТ лицата заедно со останатите клучни проблеми како сиромаштво, невработеност, економска стагнација, ќе изгуби на гласач, во број на гласачи. Така што јавната подршка на политичките партии, а поврзана со ова и јавното изразување, декларирање на социјалната сексуална ориентација од страна на некој припадник, припадничка на политичката партија, дали ќе придонесе во зголемување на предрасудите срти или во нивно намалување, е спекулација, јас не би знаел. Лично не би можел да одговарам. Иако генерално општата влада смета дека таквата постапка ќе влијае на намалување на бројот на гласачи на политичката партија. Дали се користи хомофобијата како алатка за владење? Да, дефинитивно да. Имавме ние во изминатите години, значи бевме сведоци на прилично хомофобични изјави од страна на поднесен министер за труд и социјална политика во парламентарната сала, значи во на собраниска седница, исто така имаше хомофобичен и дури трансфобичен говор. Идејата за користењето на хомофобијата како алатка за починување и владење потекнува од таа доминантна патриархална и хетеронормативна политика, која што се спроведува подеднакво од страна на властите, но и од страна на сите оние кои учествуваат во креирањето на еден општествен поредок, како што се образовните институции, медиумските работници, здравствените работници и така натаму, и така натаму. Шам, дали знаеме дека сексуалната ориентација не е офатена со Законот за заштита од дискриминација? Дали доколку би била вметната со закон, би очекувале пријави од граѓани по оваа основа?
Како што реков, веќе комисијата работи на случај на дискриминација врз основа на сексуална ориентација. И веќе има донесено облики и мислења по неколку во некој постапки за некој случај. Така што секако дека е потребно охрабрување на граѓаните кои сметаат дека се жртви на дискриминација да ги пријават истите случаи. Так. Исто така овде е многу важна улогата самите жртви на дискриминација, значи еве ЛГБТ лицата кои се жртви на дискриминација во основа на сексуална ориентација и родов идентитет да бидат охрабрени и од страна на ЛГБТ организациите и активистите да ги пријавуваат ваквите случаи. Но исто така е многу важно медиумските работници, посебно оние што имаат широк досег националните телевизии, да исто така одведат простор во етерот да ги адресират проблемите на ЛГБТ лицата. Така. Тука негде се и медиумите како еден многу битен фактор. Која е поддршката еве за кампањата против дискриминацијата на која се води на денешен ден, но не е само и денешниот ден, тоа е цела борба, тоа е секојдневна борба. Да. Која е поддршката од нивна страна, колку помагаат во зголемувањето на свеста кај јавноста поврзано со хомофобијата? Потребно е зачестено спроведување на вакви јавни кампањи, медијски кампањи кои ќе адресираат проблемите на ЛГБТ лицата во медиуми кои што имаат широк досег, значи реков националните телевизии, радиостаници, па дури на локално ниво. Затоа што овие проблеми ги адресираат и ги засегаат лицата од нашите соседи, нашите деца, нашите пријатели, соседи, роднини, луѓе кои се во најблиските кругови кај што ние се движиме. Так. Не е проблем на некоја изолирана од страната група на луѓе која нема никаков контакт и никаква кохезија внатре во нашето општество. Така. Дали имате другари и пријатели кои поради неможноста во земјава да си ги остварат своите права, односно да си ги уживаат своите права, решиле да се иселат од земјата за да бидат условно кажано прифатени? Да, за жал има неколку случаи кои што се локаритизирани со силни и чести акти на насилство, дискриминација, говорна омраза, исклучување, угнетување, кои биле принудени да бараат азил, заштита во земјите од Западна и Северна Европа. И јако тоа нам како активисти не ни кажува, не ни ја покажува, не е добра слика за нас, ние треба напротив да се обидуваме средината овде во Република Македонија да направиме поволна и средина и клима каде што ЛГБТ лицата ќе може да најде свое место за реализација. Така што за жал да има и овие последни неколку години за честена појавата на вакви случаи кои бараат азил во земјите од Западна така. Европа. Од интернет издвоивме неколку статуси, коментари кои ностоп се коментира дали под хаштаг хомофобија и така натаму. Тоа се околу 6 коментари. Ќе предложам да ги погледнеме. Ајде. Да видиме што луѓето прашуваат пред се, како коментираат и како гледат, секако со твоја сопост. Ајде. Режија, доколку може ги погледнеме на нашиот бекграунд. За тука ќе покажам. Да ги видиме коментарите што ги извадивме од интернет, односно од разни форуми и секако од Твитер. Додека да ги добиеме коментарите, еве кажа дека малтене ако некоја политичка партија застане позади LGBT заедницата, ќе изгуби гласови. Кука е тоа нормално, примерно, во кај нас еве, така кажуваат истражувањето, кука е тоа нормално да речам во другите земји, кај соседите, како е тамо состојбата? Не се ништо поразлично разликува значи, ситуацијата во останатите земји од Западен Балкан. Генерално, тие се мислењата, политичките партии би изгубили подеднакво добро ги застапуваат правата на ЛГБТ лицата, заедно со останатите клучни проблеми, како сиромаштите, невработеност, економска стагнација и така натаму. Така што Македонија заедно со останатите 5 земји од Западен Балкан е во таа група на земји каде што мнозинството од луѓе не би дале поддршка на таквата политичка партија. Так. Првиот коментар го имаме, не ви ја сваќам, бе потребата од хомофобија само за да излезат интересни. Колку мислиш дека има вакви случаи?
хомофобични луѓе кои хомофобијата ја гледаат само колку да ја кажуваат или искажуваат, колку да бидат интересни во друштво. На овде станува збор за ниска видливост на проблемите кои лицата ги имаат и ниско ниво на интеракција со нив. Значи, јас сум сигурен дека доколку е зголемена видливост, а доколку самите лица отворено кажуваат за собствените проблеми и доколку се зголеми сензитивноста на сите останати, еве не ЛГБТ лица во однос на проблемите кои овие лица ги засегаат, мислам дека мислењава и констатацијава ќе се променат. Так. Прашање до сите педери. Како ќе постојат тие доколку нивните родители влезеа во истополов брак? Хаштаг хомофобија. Па да, ова е едно неколкупуте прашање кои во себе имаат хомофобични ноти. Тоа е поврзано со таа норма дека еве педерите или ЛГБТ лицата се стануваат такви, не се раѓаат така, туку стануваат такви. И фамилиите се оние кои ги воспитуваат нели педерите лесбиките или родителите или останатите членови на семејството, што е сосема погрешно затоа што повеќе научитори сметаат дека хомосексуалноста, бисексуалноста, трансексуалноста се вродени, тие се неодвојиви делови од идентитетот на една личност и ваквите ставови уште повеќе ја зголемуваат таа негативна и хомофобична на секаде. Так. И нели по дефиниција болен човек нема контрола врз себе, хомофобија среден век. Коментар. Исто така, е ова поврзано со патологизацијата на ЛГБТ лицата, каде што хомосексуалноста, трансексуалноста, бисексуалноста, сите различни сексуалности од нормативната, од хетеросексуалноста се смета за запаченост, за перверзија, за болест. А имајќи предвид дека пред 26 години, значи токму на овој ден во 1990-та година, Светската здравствена организација ја елиминираше хомосексуалноста, тоа што го напоменавме на самиот болести и перверзии, а исто така Американската асоцијација на психолози и психијатри во 1973-та година ја исто така елиминираше хомосексуалноста листа на психијатриски пораметувања. Така што ова е став е прилично назад во однос на тековните сегашни актуелни случувања и реалност. Кога ќе се промени перцепцијата од општеството? Дали никогаш ќе се промени перцепцијата од општеството? Дали секогаш општеството, бидејќи дојдовме до некој заклучок дека сепак сме хомофобична нација, дали никогаш тоа ќе се промени и што треба да се направи воопшто да се промени? Па, одговорот на тоа прашање е прилично сложен, повеќе фактори овде се вклучени. Еден од нив е сигурно поддршката од страна на државните органи во однос на подобрувањето на состојбата со ЛГБТ правата. Вториот одговор би се секако поврзан со напорите активностите на ЛГБТ организациите и активистите кои се најодговорни за правење на некои чекори напред во однос на овие прашања. Трето однос на поддржувачите или оние кои се пријатели, членови на семејство, колеги, аз на ЛГБТ лица. И не последно важно, медиумите, просветите работници, здравствените работници, судиите, полицијата, сите останати тела кои имаат во мандат одговорност за креирањето и продуцирањето на обществените политики. Така што јас сум оптимист и сите активисти мораме да имаме оптимизам и верба дека состојбите ќе се променат. Не веднаш, не нагло, тоа не е знак за добра и квалитетна промена, туку чека по чека. Так. Антонио, ти благодарам за твоето гостување во Урбан. Так, ви посакувам среќа со целата таа борба и се надам дека конечно од народот ќе се искорени на лошото што го викаат. Благодарам и на вам. Тука некаде и крајот на денешното издание на Урбан Так. Се надам дека бевме доволно урбани, фативме една многу квалитетна тема и многу важна тема за општеството. И да, немојте да бидете хомофобични, мислам дека нема потреба за тоа. Секој си го живеат својот живот на свој начин. Имајте убав остаток од денот, следуваат флеш вести на албански јазик заедно со мојот колега Артан. Чао.